Сите евидентирани невработени лица регистрирани како активни баратели на работа можат да аплицираат за 3-месечна обука кај познат работодавач, за чие време траење невработените ќе добиваат по 7.458 динари плюс платено осигурување во случај на повреда и персонален данок. Работодавачите се должни на неопределено време со полно работно време во период од 6 месеци да задржат барем 50% од лицата кои ќе ги примаат на обука. Планираните средства за обука на 400 невработени лица се во висина од 11.535.060 динари. Работодавачот не треба да го има намалено бројот на вработени во последните 6 месеци на полно работно време, да нема загуби во 2016 година и да не должи даноци и придонеси кон државата, информираше директорот на Агенцијата за вработување Владимир Поповски. За овој период на корисниците на паричен надоместки им продолжи правото на паричен надомест до завршување на обуката, додека корисниците на социјална помош ќе продолжат да добиваат парична помош во текот на обуката. Ако корисникот на социјална помош е отпуштен од работа пред истекот на мерката, има право да се врати во регистарот на корисници на социјална помош. Поповски истакна дека досегашните искуства покажуваат дека дури 70% од лицата кои посетувале обуки, работодавачите ги задржале на работа. Досега преку оваа мерка од 2007 до 2016 година биле вклучени 7.850 лица, од кои 5.537 се во работен однос. Од нив 4.167 се жени, а обуките ги посетувале 4.030 млади лица до 29 годишна возраст, од кои 2.815 лица се уште вработени.